Во септември добива решение за социјална пензија, но веќе во октомври му е укинато затоа што во текот на август на неговата трансакцијска сметка стигнале 1611 денари од железото што го исчистил од дворот и го однел нели во отпад, и тие пари социјалното му ги третира со третманот приходи, а не едностран или еднократен приход.